Утре, во 10 часот, стартува новата надпреварувачка недела. Вториот рецепт кој што ќе го правиме денеска со господја Данка, тоа ќе ни бидат бомбици. Слушност, тоа ќе ни биде главниот рецепт. Да не бидат ниту многу меки, ниту тврди. Значи, да бидат многу суви, има средина хомогена смеса да се доби, да се соедини сето тесто. Гледајте избор на најдобри рецепти во 10 часот.